Општинската организација на НСДП од Кочани во саботата го одржа четвртото изборно собрание на кое се одлучуваше за раководните партиски структури на локално ниво. За председател на локалниот огранок на партијата беше избран Сашко Стефановски, кој и досега извршуваше оваа функција, а делегатите едногласно ја дадоа поддршката и на Рајна Пешовска Јосифова за председателка на организацијата на жените на партијата. Исто така беа избрани и членови на извршниот и надзорниот одбор, за што сите предложени кандидати добија едногласна поддршка. На изборното собрание присуствуваше и лидерот на партијата Тито Петковски, кој е оптимист за работата на партиските органи во Кочани. Новата година да ја почнеме со нова надеж. Што велат луѓето, со многу поголем оптимизам, со очекување дека годината ќе ни донесе многу поголема известност и многу подобри моменти. Како нам, како партија се разбира, смислата има да биде подобрена партија кој на државата во која действува таа политичка партија е подобро. Дали тоа ќе се случи, не знам. Тоа зависи од многу фактори. Но клучното е да се надеваме дека до 15 јануари клучниот аргумент што треба да се случи во околу извршувањето на договорот од Пржино е да си замине премиерот. Односно, очекуваме објективно тоа да се случи до 10 за да може до 15 Македонија да има нова влада. Во обраќањето до присутните на изборното собрание, Петковски кратко се осврна и на актуелната политичка состојба во Македонија. При тоа, тој рече дека премиерот Груевски е главен виновник за лошиот рейтинг што државните органи го имаат дома, но и во странство. Односот на меѓународната заедница никогаш не бил понегативен и покритички кон оваа власт, а мислам дека дефинитивно и сватија дека не можат да минуваат све што се случува во државата. Но јас многу не полагам надеж во меѓународната заедница, бидејќи меѓународната заедница, знаете, тие се делуваат како пожарникари, гасат пожар, локализираат и се заминуваат. Тие на никога не направиле куќа, нити очекува Македонија да направат куќа. Така останува нашиот дом, нашата куќа, ние сами да си ја направиме. Според Петковски се создавала доволно критична маса и во државата и кај меѓународниот фактор во април да има избори што би биле објективни и Македонија би започнала период во кој треба да се консолидира од финансиски, социјален, економски и секој друг вид демократски аспект. Ако тоа не се случи, нагласи тој, државата ќе доживее потреси што никој нема да може да ги контролира.